Почитувани, локалната власт предводена од СДСМ и градоначалникот Јовановски со забрзано темпо работи на подобрување и уредување на патната инфраструктура на општина Прилеп. Делот од улицата 11 октомври во централното градско подрачје, која беше во исклучително лоша состојба и со големи оштетувања на постоечкиот асфалт, неодамна беше комплетно реконструирана и асфалтирана. На површина од 2500 квадратни метри, на потекот од фурната Плетварец до поранешна техника, на оваа улица е поставен комплетно нов слој на асфалт. Изминатиот период беше асфалтирана и реконструирана улицата Стеван Апостоловски, која исто така беше со големи оштетувања и ударни дупки, особено во делот околу Центарот за социјални работи, каде сообраќајот се одвиваше со тешкотии и проблеми. На оваа улица е поставен нов асфалт на површина од 1300 метри квадратни. Почитувани, праксата да се асфалтира исклучително во предизборен период, што беше одлика на поранешната локална власт на ВМРО-ДПМНЕ, е сега минато и завршено време. Денес асфалтирањето и реконструкцијата на улиците стана нормално секојдневие на локалната власт, на чие чело стои градоначалникот Илија Јовановски. Градиме по план и обезбедуваме сигурна и безбедна патна инфраструктура за сите. За нас зборот важи. Ви благодарам.